Веќе неколку часа трае акцијата на МВР во поранешната фабрика Охис во врска со 5 тони марихуана, што минатата недела беа запленети во соседна Србија. И во овие вести го вклучуваме Јорданчо Цветановски оттаму. Јорданчо, има ли некаква најава од МВР во врска со акцијата и каква е ситуацијата на терен? Така е, Тања. Ситуацијата на терен од време на време е раздвижена. Можеме да забележиме од време на време неколку автомобили на МВР влегуваат, излегуваат, лица од МВР исто така тука и од Царинската управа се во близина, влегуваат и излегуваат, меѓутоа, како што ни соопшти од МВР, акцијата ќе трае најдоцна до доцна во ноќта, како што соопштија. Оттаму кажаа дека преземаат секакви координирани активности во соработка со обвинителствата, со цел јавноста да биде информирана и се надеваат дека во текот можеби на утрешниот ден ќе добиеме некакви повеќе информации. Инаку, Тања, ние сме тука речиси 4 часа, некаде околу 17 часот дојдоа околу 20-тина возила на МВР, на Царинската управа, влегоа внатре во фабриката Охис и вршат нивни претреси и испитувања во врска со, како што кажа и ти, марихуаната која беше запленета во Србија, за која што се тврдеше дека поминала преку Македонија. Тања, тоа се за сега сите детали кои можам да ги соопштам во ова наше последно информативно издание. Се надеваме дека во текот на утрешниот ден ќе имаме повеќе информација од ресорното министерство. Студио? Ти благодарам, Јорданче.